Тоа се лажни тврдења и затоа ќе добие кривична пријава, мислам, пријава за неточни информации. Мислам на објектот каде што се сликаше. Второ, добро што се појави, оти 4 години не сме ја виделе. И кога очекувавме дека ќе каже нешто за ветеното, а не сработеното во Чаире во Скопје, она изиграва инспектор, контролор, но заборава дека јавните претпријатија се пред банкрот и ова е најлошно управување на градот Скопје откако памти историјата. Додека Ахмети ги заборави, значи ова е последниот план на Ахмети преку Блерим Беџети, шефот на парламентарната група, за дестабилизација преку општините. Овој пат не сами, значи не преку Таравари и други актери, туку преку Левица и инструментот Данела Арсовска, кој е во функција, значи, на дестабилизација. Неслучајно се давиме во ѓубре на ниво на град Скопје. Добро е да се бави со нејзините надлежности, а не со друго.